гледачи, добро вечер. За саботното издание на Дневников издвојуваме економска ретроспектива и очекување на Охриѓани за 2015 година. Докторите апелираат младите да не конзумираат алкохол во комбинација со енергетски пијалоци. Дворовите и терасите се украсуваат од желба или за награда. Рестораните, сендвичарите, буреджилниците ќе мора да постават информативни табли кои ќе ги предупредуваат потрошувачите за состојките во храната. Ќе се реконструираат охридските градинки. Покрај вестите од регионов, во Дневников избор од вестите од светот и спортот. Гледајте, не започнуваме по најавите. Економска ретроспектива и очекувањата на Охријани за 2015 година. Дворовите и терасите се украсуваат од желба или за награда. 7-годишно девојче успеало да преживе авионска несреќа, во која загинало целото семејство. Невработеноста, која е една од највисоките во државата, но и рекордниот број на иселени, главно млади лица, останува како тренд кој трае подолг временски период. Локалната власт во соработка со владата на Република Македонија права напори преку одредени проекти за привлекување странски инвестиции, градење на слободни индустријски зони и инвестиции во туризмот. На овој начин се нуда нови и подобри можности за вработување на младите Охријани, но начин на кој би се влијаело на намалување на трендот на иселување на младите. И 2014 година, како и годините наназад, на економски план Охрид останува рекордер по бројот на невработеност и селени лица. Безработицата која влада е подолг временски период, како и тешката финансиска криза, не им остава многу избор и перспектива на младите. Тие најчесто излезот го гледат во иселувањето или во главниот град, или во странство. Локалните власти поради тоа се ставени пред голем предизвик. Тие заедно со владата на Република Македонија преку проектите за привлекување на странски инвестиции и градењето на слободни индустријски зони, од кои голем дел треба се реализира оваа година, како и проектите од туристичката сфера и неколкуте варианти за кредитирање или грантови за вработување кои може да ги користат невработените лица преку Агенцијата за вработување на Република Македонија, се нудат како можности за подобрување на состојбата и пред се спречување на масовното иселување на младите Охриѓани. Но дали граѓаните ги делат истите ставови и мислења, екипата на ОДВА телевизија истражуваше на терен. Јас само му посакувам на младите да имат да истраат и да имат голема волја и днината е на нив. Ке се веѓат пак во странство. Милост готова овдека, не за запослување ни ништо. Запослувањето е број еден. Да. Приморани се, не очо... Не е саке земјава држава. Па јас мислам дека ќе се иселуваат. Затоа што не е баш за младите најдобро. И со факултети нема работа, и за другите треба да има работа. Не знам, моје ми се чини дека и понатака ќе се одат младите. Штета голема. Алтернативи и решенија постојат. Останува на властите да ги спроведат проектите. Да се надеваме дека владините проекти ќе остопираат одливот на млад кадар, а со тоа ќе го заживеат Охрид. Со цел да се олесни пристапа на странските инвеститори кои се одлучиле да инвестират кај нас, како и да привлечат нови инвеститори, Општина Охрид во соработка со работничкиот универзитет ќе спроведе обуки за преквалификација и доквалификација на невработените лица, зависно од потребите на инвеститорите. Во деновиве на празничното расположение да се внимава со конзумирањето на алкохол и храна, препорачува кардиологот доктор Светослав Маджаров. Посебно апелира до младите да не конзумираат алкохол во комбинација со енергетски пијалоци, бидејќи комбинацијата има многу негативни ефекти врз кардиоваскуларниот систем. Треба да бидеме умерени со конзумирањето на храна, додава Маджаров. Како влијат комбинацијата на алкохолот со енергетските пијалоци и пријадувањето врз организмот. Деновиве на новогодишните и божикни празници вообичаено се претерува со конзумирање на истите. Со цел да дознаеме кои се ефектите врз кардиоваскуларниот систем, екипата на ОДВА телевизија исконтактира со кардиологот доктор Светослав Маджаров. Тој вели дека се почеста е појавата на конзумирање на алкохол во комбинација со енергетски пијалоци кај младите. За жал, тоа е погубна комбинација. Алкохолот и енергетските пијалоци имаат адитивно дејство и имаат негативен ефект врз кардиоваскуларниот систем. Имаат материи кои го повзбудуваат организмот, значи делува на тој начин што ја забрзуваат срцевата фреквенција, доведуваат до тахикардија, до аритми, и кај преиспонирани лица може да направат повеќе несакани ефекти.
Апелира младите лица да избегнуваат конзумирање на енергетски пијалоци поради бројните несакани действа во контекст на кардиоваскуларните заболувања, што се однесува пак до пријадувањето и тоа делува негативно врз работата на срцето, вели Маджаров. Повеќе од 1000 калории во тек на еден оброк го зголемува 2 до 3 пати во првите 2 часа после пријадувањето и зголемува шанса за добивање на акутен кардиоваскуларен акцидент. Треба да се биде умерен во исхраната, како и во конзумирањето на алкохол. Најмногу околу празниците знаеме да се опуштиме и да го оптеретиме организмот и со тоа да предизвикаме несакани ефекти, додава Маджаров. Можат ли суплементите да бидат замена за храната и преку нив младите кои се занимаваат со бодибилдинг да постигнат подобри резултати? Душан Неданов, поранешен првак во бодибилдинг, вели дека прво и основно најбитна е храната. Од друга страна, доктор Оливер Бојчевски, специјалист по спортска медицина, вели дека суплементите треба да се земаат само по претходна консултација со стручно лице. Бодибилдингот како спорт кој го практикуваат младите зема се поголем зафат. Многу од младите сметаат дека преку земањето на одредени суплементи како што се протеини, креатини ќе постигнат подобри резултати. Душан Неданов, поранешен државен првак во бодибилдинг, вели дека многу од младите се заинтересирани за користењето на суплементи во исхраната. Правилно е прво да се обезбеди преку храната, а потоа да се користат суплементите како додатоци, додава Неданов. Значи, најпрво треба да имаме добра исхрана, па на добра исхрана ги додаваме суплементите. Имаме различни суплементи, значи суплементи имаме за градење на мускулна маса, имаме суплементи за помагање во топење на мастите, за вишок на енергија, кои се наречени стимуланси, креатини. Оливер Бојчевски, доктор по спортска медицина, истакнува дека се прави забуна што некои од младите погрешно ги толкуваат некои од рекламите и сметаат дека само преку земањето на суплементи може да постигнат подобри резултати. Јас велам, да, треба да се зема суплементи, но тие давањето на тие суплементи и додатоци, зборувам за дозволени, се секојаш препишувани од доктор по спортска медицина во соработка со самата особа, со спортистот, па и соработка со самиот тренер. Доктор Бојчевски истакнува дека кога човек се занимава со бодибилдинг, најбитно е да дефинира за што го практикува, дали го практикува како спорт или преку него сака да постигне поголема телесна фигура. Тој додава дека најголем проблем представува фактот што недостасуваат професионални лица кои што треба да ги водат овие спортисти во правилниот тренажен процес. Седумгодишно девојче успеало да преживе авионска несреќа во која загинало целото нејзино семејство. Верувале или не, по падот на авионот, таа успеала сама да стигне до најблиската населба, каде ја пријавила несреќата. Седумгодишно девојче го преживеа падот на авионот во кој загинале 4 лица, пошто во дезориентирана состојба стигнала до куќата на локален жител, од каде ја пријавила несреќата, соопштиле властите на американската држава Кентаки. Полицијата не го објави идентитетот на седумгодишното девојче, ниту нејзината врска со загинатите во авионот. Малиот авион Piper RA-34 го пријавил проблемот со моторот и изгубил контакт со контролата на летот, додека се наоѓал над јужнозападниот дел на Кентаки околу 17 часот и 55 минути по локално време, соопштила Американската воздухопловна администрација. Девојчето кое ја пријавило несреќата е префрлено во болницата и незините повреди не се опасни по живот. Американската воздухопловна администрација соопштила дека авионот полетал од аеродромот Талахаси на Флорида, а дека неговата дестинација била Маунт Вернон во Илинойс. Во тек е истрагата за причините на несреќата. Минатогодишниот победник на конкурсот за најубаво украсен новогодишен двор или балкон во Општина Охрид, семејството Гигер, и годинава со прекрасна новогодишна атмосфера во нивниот двор. За разлика од минатата, годинава имаме внесено нови реквизити во украсувањето, а различен е и распоред. Желбата за украсување е многу голема, така да без разлика дали имало конкурс или не, и наредните години ќе го украсуваме нашиот двор, велат Гигер.
Прекрасна новогодишна атмосфера со сјалечки, дедомразовци, дзвонци, елени елки и уште многу други новогодишни реквизити во семејната куќа на Гигер, минатогодишниот победник на конкурсот за најубаво украсен новогодишен двор или балкон во општина Охрид. Желбата потекнува од Швајцарија, каде 4 недели пред Божик се украсуваат балконите, дворовите и куќите. На почетокот почнавме со помалку реквизити за да секоја година го зголемуваме нивниот број. За да украсиме куќата потребни ни се 12 дена по 5 до 6 часа на ден, вели Иванка Гигер. Идеите доаѓаат самите од себе. Застануваме пред куќата, гледаме, планираме кој реквизит, која фигура, која завеса, кои силичиња, каде ќе ги ставиме. Значи тоа од како да кажеме од 1 децембар застануваме пред куќата и планираме што каде ќе ставиме. Поголем дел од реквизитите се од Швајцарија, со тоа што дел се набавени од Скопје, Охрид и други европски земји. Ако на крајот не ни се допаѓа како е украсено, правиме промени. Украсувањето е комплетно наше дело, додава Гигер. Минатата година имавме исто многу реквизити, но годинава се поинаку распоредени. Традицијата за украсување на дворот ќе продолжи во годините кои следат, вели Бруно Гигер. Без разлика дали наредниве години ќе има или ќе нема конкурс, планираме да го украсуваме нашиот двор, со тоа што секоја година ќе внесуваме по нешто ново. Инаку конкурсот од општината за најубав украсен двор или балкон траеше од 15 до 25 декември 2014 година, а резултатите за наградените дворови се очекуваат по празниците. Наградите се од 6000 денари за прво наградениот, 4000 денари за второ наградениот и 2000 денари за трето наградениот. Рестораните, сендвичарите, бурекџилниците ќе мора да постават информативни табли кои ќе ги предупредуваат потрошувачите за состојките во храната. Професор доктор Ангела Крстановска Василевска од факултетот за туризам и гостителство вели дека е важно потрошувачите да знаат што содржи храната која ја јадат. Таа додава дека е важно во иннина да се посвети внимание на едукацијата на вработените во рестораните. Преку информативни табли, потрошувачите ќе се информираат за составот на храната која ја конзумираат. Почестите критики од страна на потрошувачите, рестораните, сендвичарите, бурекџилниците ќе мора да постават вакви табли. Професор доктор Ангела Крстановска Василевска од факултетот за туризам и гостителство вели дека тоа е многу добро, затоа што самите потрошувачи ќе знаат што порачуваат за јадење. Затоа е важно, значи, во самата понуда во менито на секој оброк да стои кои компоненти се нели употребени за подготвување на јадењето и на каков начин е подготвено јадењето и евентално да не има одредени алергенси. Добро е, значи, за прв момент да стои и калоричната вредност со цел малку да се, речам, да се едуцираат луѓето. Предпоставувам дека како што доаѓаат годините, луѓето повеќе ќе ја консумираат храната во рестораните отколку дома. Тоа значи дека ќе имаме повеќе внесна заситени масти и холестерол, кои всушност се најголеми предизвикувачи на кардиоваскуларни заболувања. Затоа сметам дека ваквата одлука е доста позитивна, додава професор Крстановска Василевска. Јас би се залагам, нали, за тие така наречени напредни менија, во кои што првично мислам дури да има и калории и овие што се, например, вкупен холестерол, диетални влакна, нели, и заситени масти, кои што се алармантни и може да предизвикаат, речеме, кардиоваскуларни заболувања, со цел малку барем луѓето да имаат, да им се издигне свеста за тоа што го конзумираат. Професор Ангела Крстановска Василевска истакнува дека ваквата пракса на запад е почесто застапена, па така во одредени ресторани има и гастроводич кој ви дава информации за секое јадење. Таа додава дека во иннина повеќе внимание треба да се обрне и на самите вработени во рестораните, односно нивната едукација околу ова прашање. Ридовите североисточно од градот Аделаида во Австралија се соочуваат со исклучително опасни пожари, кои со силниот ветар и најавените високи температури е невозможно да се сопрат. Илјаници унгарци вчера протестираа против приближувањето на властите кон Русија. Околу 5000 луѓе се собрале пред зградата на операта во Будимпешта, носејки транспаренти и спишани со критики кон одлуките на премиерот Виктор Орбан, кои тие сметаат дека се проруски ориентирани. Австралија се соочува со најголемата опасност после смртоносните пожари во 1983 година, во пожарот кој избувна во ридскиот дел Аделаид, североисточно од истоимениот град, службите како да губат контрола, соопштуваат локалните власти.
Во овој момент имаме пожар кој е многу опасен и кој гори под многу неповолни услови, изјави шефот на пожарникарската служба на Јужна Австралија Грег Нетитон. Пожарот во Самсон Флет се шири во сите правци и на сосема непредвидлив начин. Премиерот на Јужна Австралија Џеј Ведерил побарал од жителите во загрозените подрачја веднаш да ги напуштат или пак ако се решат да останат да се подготват за одбрана на своите домови. Во пожарите во 1983 година загинаа повеќе од 70 лица во државите Јужна Австралија и Викторија, а илјадници домови беа уништени. Државите Нов Јужен Велс и Викторија подготвени се да помогнат на Јужна Австралија да се избори со пожарите, поради кои е прогласена состојба на елементарна непогода. Толпа од околу 5000 луѓе се собра пред зградата на операта во Будимпешта, носејќи транспаренти испишани со критики кон одлуките на премиерот Виктор Орбан, кои тие сметаат дека се проруски ориентирани. Демонстрантите предупредуваат на погубноста на политичките елити. Учесниците на протестот се залагаа за почитувањето на демократските вредности, обвинувајќи ја владата за отстапување од принципите на рамнотежа и транспарентност, пренесува Reuters. Демонстрантите не се чувствуваат себеси за блиски или поддржувачи на опозициски партија и движења, истакнува агенцијата. Протестните собори се организираат во Унгарија од октомври, од кога владата на Орбан го предложи оданочувањето на интернет, слично како и во Шпанија, до кои подосна се откажаа и двете влади. Организаторите планираат да одржат уште еден протест на 1 февруари, ден пред пристигнување во главниот град на Унгарија, на германската канцеларка Ангела Меркел. Со донација од Светска банка се планира реконструкција на централната градинка, како и на дел од клоновите низ Охрид. Оние објекти кои нема да влезат во проектот од Светска банка ќе бидат реновирани со пари од собствената сметка на градинката. Од градинката информираат дека поради ниските температури и намалениот број на деца во градинките, истите овој период ќе бидат згрижени во централниот објект. Ке се реконструираат покривните конструкции на 4 клонови на детската градинка Јасна Ристеска. Според развојната програма за детска заштита од 2015 до 2017 година, која ја усвои Советот на Општина Охрид, обновени покриви ќе добијат објектите Билјана, Лихнида, Развигорче и Росица. Директорката Розе Костоска објаснува дека покрај реконструкција на покривите во градинките ќе се изврши замена на дворешната столарија со нова и промена на електрична инсталација. Централниот објект и објектот Развигорче се предвидени за реновирање и целосна реконструкција со средства од Светска банка. За останатите објекти ќе се потрудиме со собствени средства, вели за ОД2 директорката на градинката Розе Костоска. Директорката додава дека поради ниските температури дечињата до 9 јануари ќе бидат згрижувани во централниот објект. И мајки го во предвид фактот дека бројот на деца се намалува во јануари секоја година, од 12.1.2015-та ќе работат објектите Централната градинка, Лихнида и Развигорче, се до оној момент додека не се зголеми бројот на дечиња, вели директорката на градинката Јасна Ристеска Розе Костоска. Синоќа во НБА Лигата беа одиграни нови 11 надпревари. Поуспешни беа гостинските тимови со остварени 7 победи. Голден Стејт го совлада Торонто и покажа дека на Западот се игра подобра кошарка. Далас беше подобар од Бостон, а Рондо немаше милост за својот довчарашен тим. Атланта нов лидер на Истокот. Синоќе на програмата во НБА нови 11 надпревари. Во дербито на вечерта Голден Стејт славеше над довчерашниот лидер во Источната конференција тимот на Торонто. Корешниот резултат изнесуваше 126-105, што воен не представуваше најефикасен надпревар на вечерта. Своје шоу имаше Сеф Кари со 32 поени и 12 асистенции. Рајон Рондо се врати во Бостон, но како играч на Далас. Фановите на Селтикс го дочекаа со овации. Сепак Рондо немаше милост за својот поранешен тим и го одигра надпреварот на сезоната, постигнувајќи 29 поени. Надпреварот заврши со резултат 101-119 за гостите од Тексас. Кливленд, иако без повредени од Леброн Джеймс, славеше на гостувањето кај Шарлот со резултат 87-91. Во отсутство на Джеймс, одговорноста ја презеде недоволно за здравениот Кевин Лав, кој со 27 поени беше главниот играч на Кавалирси. Атланта е новиот лидер на Истокот. Во триумфот на гостински терен против Јута со резултат 92
82:98, Јастребите ги предводеше Джеф Тик со 26 поени. Перо Антич под луката на тренерот Баден Холцер над преварот го проследи од клупата за резервни играчи. На преостанатите 7 надпревари беа постигнати следните резултати. Бруклин на гости беше подобар од Орландо со 100:98. Нью Йорк повторно загуби пред своите фанови, овој пат од Детройт со резултат 81:97. Нью Орлеанс беше убедлив против Хјустон, совладувајќи го со 111:83. Оклахома Вашингтон 109:102. Милвоки Индиана 91:94. Феникс Санс славеше на најслабиот тим во лигата Филаделфија со резултат 112:96 и во последниот надпревар одигран во Лос Анджелес, Лейкерси беа совладени од тимот на Мемфис со резултат 106:109. До вчера имавме многу студено време, особено во утринските часови, а од денеска студот веќе попушта. Дневните температури низ регионов и држава позитивни, а ќе започне да се зголемува облачноста. Преонниот влажен бран ќе започне како дошт, особено во северните делови од земјата, но потоа врнежите ќе бидат од снег. Нема да наврнат поголеми количества, а врнежите ќе престанат до вторник. Но еве прогнозата на метеоролозите за регионов. Почитувани, на телевизија од ВАГО следевте првото саботно издание на Дневникот. Ве подсетуваме дека флеш вестите се во 18 часот, а вториот Дневник во 20 часот. Пријатна вечер ви посакува екипата на телевизија од ВАГО.